да се брани од слобода или барем во окутен притвор, кога рекс министерот Спиро Ристовски, кој еден од осомничените за организацијата на 27 април и 3 месеци е во притвор во Шуп. Во кусото обраќање ги уверуваше апелационите суди дека нема да злоупотреби доколку му биде укинат притворот. Немам намера да бегам, јас сум семеен човек со деца што учат овде. Немам резервна варијанта. Моето целосно функционирање е поврзано со Македонија, а во однос на тоа дека би влијал на сведоци, известен сум дека истрагата е завршена. Ниту сум помислил да влијам на некого затоа што сум уверен дека ќе ја докажам мојата невиност. Дел од аргументите на адвокатите на Ристовски беа дека решенијата за притвор на кривичен се многу општи и нема никаков конкретен доказ дека тој може да избегне или да влијае на постапката. Дека не било судуван и ту се води друга постапка против него. На јавната седница во апелација не присуствуваше виш обвинител. Судиите го прочитаа ставот на обвинителството, дека бараат жалбата на Ристовски да биде одбиена и тој да остане во притвор поради опасност од бегство и влијание на сведоци, поради тежината на кривичното дело и профишаната казна. Одлуката на апелација ќе се знае деновиве. Како организатори на 27 април, Осем Ристовски, обвинителството ги гони екс-премиерот Никола Груевски и агентот Никола Бошковски, кои се во бегство и за кои Интерпол не распишува потерница. Пратеникот Рајко Велјановски, на кого собранието не му го одзема имунитетот. И екс-министерот Милијана Киевски, кој првично беше во притвора, сега е во домашен. Од обвинителството за организиран криминал за Телмо и официјално потврдија дека истрагата за организаторите на Крвавиот четврток е завршена. Но велат дека кон оваа истрага е додаден и екс-директорот на УБК Владимир Атанасовски, кој исто така е во притвор и првично беше осомничен за здружување заради непријателска дејност.